Благодарам. Почитувана колешке Санела, ме поттикнавте на реплика уште на самиот почеток од вашиот говор, со кој што кажавте дека лицата со посебни потреби треба да бидат третирани на иста основа и заслужуваат исти права. Она што ме поттикна на реплика е фактот што е период на одмори и на годишни летни одмори и ние како пратеничка група на ВМРО-ДПМНЕ поднесовме амандман со кој побаравме средства за уредување на плажи за лицата со посебни потреби, за и тие, колешке, да ги почувствуваат благодетите од туризмот, бидејќи, како што кажавте, и тие заслужуваат подобар живот. Но амандманот вие го одбивте. И додека сите наводно се залагате за инклузија и за еднакви можности, дојдовме до степен кога не само туристичките капацитети, туку и јавните површини стануваат комплетно неприспособени на потребите на граѓаните со попреченост. Токму поради ова го поднесовме амандманот, кој што вие го одбивте, а денес кажувате дека сте се залагале за подобри услови на лицата со попреченост. Недостигот на пристапност во туристичкиот сектор е и еден вид дискриминација која што треба да ве загрижува. Така што, преку внесување на пристапноста во туризмот, истовремено сакавме да работиме на обезбедување на еднакви можности за сите луѓе, онака како што се ветуваше живот за сите луѓе. Но, од вашите убави зборови, факт е дека лицата со попреченост немаат никаква полза. Е, сега ќе ви кажам, бидејќи, како што кажав, вашите убави зборови се само на хартија, од грижата за граѓаните се покажа, грижата на граѓаните, факт е дека се покажува со дела. Реализацијата наспроти зборовите, значи, од една страна зборувате дека се грижите за лицата, тоа се вашите зборови, а грижата, реалната грижа е дека затворениците во Тетово добија базен за релаксација. Е, такви се вашите дела. Ние сме партија која покажува дела, колешки. И тоа ќе го подкрепам со факт. Вчера, значи вчера, слушнете ме, градоначалникот на Охрид за прв пат постави пристапни рампи за лицата со попреченост. Тоа е факт кој што ги побива вашите зборови, колешке. Фактот дека граѓаните имаат бенефит само од конкретни дела, како што е примеров кој што го наведов и кој што се случи вчера. Значи, на едната страна имаме партија на зборови, а на другата страна имаме партија на дела. Тоа граѓаните знаат да го препознаат и ќе го препознаат. Ви благодарам.